Добар ден. Голем пожар во населбата Радојца Новичич. Брзата интервенција на противпожарните служби спречи пожарот да зафати куќи. Македонија и Албанија со здружени сили ке привлекуваат туристи. Овој пот ке се развива алтернативниот туризам. Заедно за Струга, мултикултурен настан кој ги обедини децата од различна националност. Туристичките водичи во Охрид се соочуваат со проблем на бројноста на туристичките водичи, која достигнува до 180 легално регистрирани. Женскиот центар Бисера вчера вечер го прослави својот 20-ти роден ден. Донација за ракометниот клуб Струга. Корективни вежби за децата од нижо основно образование. Гледајте на. Голем пожар во населбата Радојца Новичиќ. Гореше трска и стрнеште. Одржан првиот мултикултурен настан заедно за Струга. Пожар во една од највисоките згради во светот, стотици луѓе се евакуирани од облакодерот Торч во Дубај. Изгоре голем дел со трска и сува трева, а зафатени се и дел од овоштарниците во мучуриштето во населбата Радојца Новичиќ. Очевидци велат дека ова не е прв пат и ваков пожар со години наназад се случува на овој дел. Тие велат дека најверојатно некој го подметнува. Брзата интервенција на противпожарната единица на Охрид спречила пламените јазици да ги зафатат куќите во близина. Пожарникарите се уште се на терен и веќе големиот пожар се става под контрола. Голем пожар попладнево го зафати мочуришниот дел во населбата Радојца Новичиќ. На истиот дел има трски и сува трева што допринесе пожарот за брзо време да се расшири и да ги зафати овоштарниците во близина. Пламените јазици се приближија на десетина метри до околните куќи. Очевидци за Одва телевизија вела дека тука со години наназад се соочуваат со вакво нешто. Луѓе го подпалуваат овој. Ова нешто го прават. Во рок ова изгоре за еден сат. Не цел. Све што оди натаму. Во нивјето што имаме, јаболка, сливи, круши, ореви, а све што има, све е то попарено. Од него немаме ништо. А тоа ни се дешава секоја година, за жал. Тоа некој намерно, некој не знам како да ви кажа. Пожарот веќе е локализиран, благодарение на брзата реакција на противпожарната единица која е на терен и со пламените јазици се бори со сите расположливи средства. Дополнително работата им е отежната поради ветрот кој пламенот го носи насекаде. Сепак најважно е што е спречено огнот да не ги зафати куќите. Попладнево земјиште во населбата Радојца Новичиќ на кое што имало трски и сува трева било зафатено од пожар. Се уште не се знаат причините дали овој пожар бил подметнат или станува збор за случаен пожар, меѓутоа со брзата реакција на противпожарната единица од Охрид спречена е поголема штета. Изгорени се трските и сувата трева, меѓутоа спречено е пожарот и пламените јазици да стигнат до близките куќи. Од противпожарната единица се уште не знаат што е причината и како настанал овој голем пожар. Пожарникарите се уште на терен каде полека пожарот се става под контрола. Во склоп на проектот кон алтернативен туризам, новинари од Македонија и Албанија има можност да се запознаат со руралните средини, од регионот на Корча и Подградец од албанска страна и Охрид Вевчан и Елшан од македонска страна. Вкусните јадења, традицијата, прекрасната природа и одличните услови за престој се она што овие места го нудат. На ова тридневно патување беа новинари од Македонија и Албанија. Македонија и Албанија со здружени сили ќе привлекуваат туристи. Овој пат станува збор за заживување на алтернативниот туризам. Новинарите кои се креаторите на јавното мислење во претходните три дена имаа можност да се запознаат со понудата на руралните средини на подрачјето на Македонија и Албанија. Проектот кон алтернативен туризам го фаќа регионот на Охрид, Струга, Вевчани и Деврца на македонска страна и на Подградец и Корча на албанска страна. Проектот го спроведува Македонската развојна фондација за предпријатија во партнерство со Локалната агенција за развој од Струга и партнер со Албанија од Тирана, а е поддржан од Европската унија во рамките на нивната програма за прекогранична соработка. Она што сакаме да го постигнеме со проектот е да луѓето размислуваат за алтернативните форми на туризам како за економска можност, како за можност за остварување на дополнителни или можеби основни приходи кои што ќе им овозможат екзистенција. Македонските албанските новинари можеа да се запознаат со убавините на руралните средини и традиционалната храна. Во местата во Скопје и комплексот Ла Монтања, покрај градовите Подградец и Корча, а во Македонија покрај Охрид како туристичко место, селата Вевчани и Елшани,
каде покрај рустичните елементи и прекрасната храна, можеа да искусат и прошетка низ планина и јавање на магариња, која за странските туристи представува незаборавливо искуство. За Охрид конкретно веќе не 7 дена или 10 дена на туристот ако дојде само за плажата, тоаш веќе е досадно. Сето садува веќе третиот ден, значи мораме да му понудиме нешто што нуди околината на Охрид конкретно, а нуди многу. Во одушевени од недоистражените убавини на недопрената природа во местата кои беа посетени, еве како впечаток им остави понудата од македонските етносела на албанските представници од медиумите. Општо впечаток дека цела ова посета ти остава голем впечаток со желба да се вратиш повторно со пријатели, со гости, затоа што е туризам кој што беше посетата во Вевчани, која покажува дека има интересни работи кои вредат повторно да се посетат. И добиваш доста информации за културата, за традицијата и се што се одвивало во тие региони. Храната во Македонија беше добра. Еве два дена кај што јадеме во Македонија, во две различни села. Фантастична беше. Пробавме и зачинети и лути работи, а најголем впечаток ми остави плескавицата и кјофтињата. Алтернативните форми на туризам се практикуваат досега во овој регион, но недоволно интензивно. Од прекрасната понуда и она што се помалку го имаме во големите градови. А тоа е свеж воздух, прекрасен поглед, храна која доѓа од недопрената природа и љубезноста на овие луѓе кои ќе ве пречекаат со отворени раце. Вреди да се вложи повеќе во овој вид на туризам. Училиштето Браќа Миладиновци во соработка со волонтерите од Американскиот мировен корпус, поддржани од Швајцарската амбасада и ОПСЕ грантовите, кои се доделуваат преку нивниот проект за заеднички активности «Градиме мостови», се одржа првиот мултикултурен настан, насловен како «Заедно за Струга». Новој настан кој е наменет за децата кои го следат основното образование во Браќа Миладиновци, како и за децата со посебни потреби кои учат во истото училиште. Тие поделени во тимови, се натпреварува во различни спортски дисциплини со што уште повеќе се зајакнува дружењето, тимската игра, но и одличните меѓуетнички и меѓукултурни односи, односно како што велат организаторите, ќе се прослави различноста која е краси Струга. Основното училиште Браќа Миладиновци од Струга заедно со волонтерите од Американскиот мировен корпус го изработија проектот Заедно за Струга, кој за првпат се одржува оваа година. Како што вели Слагена Маджовска, дефектолог во ова основно училиште, со овој проект се прославува различноста на Струга преку учество на децата од различни националности во спортски игри. Заедно со волонтерот од мировниот корпус Тара во нашето училиште го изработивме проектот Заедно за Струга, а денешниот настан беше одржување на спортските игри во нашето училиште, во кој што имаше 6 екипи, кои што се надпреваруваа во различни детски дисциплини. Во овие спортски игри учествуваат не само децата кои го следат основното образование во училиште, туку и децата со посебни потреби, кои исто така следат настава во посебните паралелки во училиштето Браќа Миладиновци. Инаку проектот Заедно за Струга е финансиски поддржан и од Швајцарската амбасада и Организацијата за безбедност и соработка на Европа, односно ОПСЕ, преку грантовите кои се доделуваат преку нивниот проект за заеднички активности «Градиме мостови». Прва година која што го организира ова, сме задоволни. Во оваа прва година ни помогнаа донатори, значи тука е ОПСЕ, Швајцарската амбасада и сите овие средства кои што беа донирани за да се одржи овој прв настан, сметаме и планираме да се одржува секоја година вакви спортски игри во кои што ќе учествуваат сите дечиња и ќе се надпреваруваат, ќе се дружат за поголемо заедништво. Маджовска напоменува дека како организатори се многу задоволни од проектот и неговите резултати за првата година од неговата реализација. Тие планираат и понатаму да продолжат со овие активности, односно секоја година да организираат вакви надпреварувања за најмладите. Околу обезбедувањето на финансискиот дел, Маджовска се надева дека со досегашните активности привлекле доволно внимание да во случај училиштето не може ги покрие тој аспект, ќе се изнајдат луѓе кои ќе се спремни финансиски да го помогнат овој проект. Туристичките водичи во Охрид се соочуваат со проблем на бројноста на туристички водичи, која достигнува до 180 легално регистрирани. Тоа е голема бројка за еден мал туристички град како што е Охрид, вели Климент Наумов, председател на Сдруженијето на туристички водичи и подружници КЕЙ Охрид. Тој додава дека немаат проблем со така наречените диви туристички водичи, но се соочуваат со проблемот на странските придружници, кои ја убавуваат функцијата на туристички водичи, а доаѓаат заедно со организаторите, со организираните туристички групи од далечно источните земји, додава Наумов.
Бројноста на туристичките водичи е еден од најголемите проблеми со кои се соочуваат туристичките водичи во еден мал туристички град како што е Охрид. Таа бројка достигнува до 180 туристички водичи кои што ќе бидат легално регистрирани во регистерот за туристички водичи при општина Охрид. На ниво на Македонија бројката надминува преку 500, што за една мала држава е доста сериозна бројка. Имаме хиперпродукција на ваков кадар, вели Климент Наумов, председател на Здружението на туристички водичи и подружници КЕ Охрид. Тој додава дека во Македонија ситуацијата е таква што секој наоѓа различни начини на заработка. За жал, туристичките водичи веќе влегуваат во една пониска социјална категорија, само заради тоа што некој мисли дека може многу лесно да се заработува со многу малку труд. Ако сакате да обстоите во ова фела, во ова професија, мора да сте квалитетни и цело време да инвестирате во себе, во континуитет на образба, образование, читање, следење, вести, актуелни настани. Проблемот на така наречените диви туристички водичи скоро и да не е присутен. Се соочуваме со проблемот на странски придружници, кои доаѓаат заедно со организираните туристички групи од далечните источни земји, конкретно Кина, Тајван и Јапонија, кои сакаат да ги заобиколат контролите, додава Наумов. Самите тие придружници или тур лидери изигруваат туристички водичи и тие настани, односно прошетките низ градот, па Свети Наум и на други места во Република Македонија, ги изведуваат во некој подоцен период на денот или многу-многу рано наутро. Изминатава година континуирано имавме работа. Тоа што е интересно е дека минатата година сезоната почна малку порано и доста долго траеше, да не речам до зимскиот период, додава Наумов. Инако денес е 21 февруари, меѓународен ден на туристичките водичи. Во денешното издание на Дневникот и две вести од светот. Во Дубај, во највисоката зграда во светот Торч, избил пожар. Огнот бил ставен под контрола, а повредени лица нема. Пожарот избил на 50-тиот кат, а се рашил на 10-тина ката. Југозападниот дел на Кина бил погоден со земјотрес со магнитуда од 4,4 степени по Рихтер. Според државната кинеска агенција Синхуа, земјотресот се случил во провинцијата Јунан. Стотици луѓе се евакуирани од највисоката зграда во светот Торч во Дубај, откако во 2 часот пополнек по локално време избил пожар. Огнот е ставен под контрола, а нема повредени лица. На жителите во околните облакодери им е дозволено да се вратат во своите домови, додека лицата од повисоките катови на Торч ќе чекаат неколку денови. Пожарот избил на 50-тиот кат, а се уште не е позната причината за огнот. Пламените поради силниот ветер се прошириле на 10-тина катови. Во гаснењето на огнот учествувале 10-тина пожарникарски возила. Во 2011 година во главниот град на Обединетите Арапски Емирати, Дубај, изградена е 79-катната зграда Торч, при што е прогласена за највисока зграда во светот со 336,1 метар. Повеќе од 10.000 луѓе се погодени од земјотресот со магнитуда од 4,4 степени според Рихтер, кој го погоди југозападниот дел од Кина, соопштија во саботата локалните власти, а во извештајот се уште нема прецизирани бројки за повредени или евентуални човечки жртви, како и за материјалните штети. Според државната кинеска агенција Синхуа, земјотресот се случил во саботата наутро во провинцијата Јунан, а неговото жариште било на само 6 километри длабочина. Агенцијата според неофицијални информации пренесува дека биле разурнати околу 280 домови. Нема податоци за настрадани и загинати. Провинцијата Јунан беше погодена од земјотрес со силина од 6,5 степени по Рихтер во август минатата година. Тогаш загинаа 614 луѓе. Тој земјотрес погоди речиси милиони жители, повредени беа 2400 луѓе, а повеќе од 240.000 беа евакуирани. Женскиот центар Бисера вчера вечер го прослави својот 20-ти роден ден. Бројни успеси, постигнувања како и препреки го поплочиле патот до овој нивен јубилеј. Како женска организација, тие работат на подигнувањето на статусот на жената во општеството. Инаку невладината организација е добитник на две Климентови повелби, кои локалната самоуправа ги доделува за успешна работа и за подем на Општина Охрид. Женскиот центар Бисера ја искажа својата благодарност до сите оние кои стоиле зад нив низ годините активна работа, а председателот на клубот искажа посебна благодарност до членките на клубот кои неуморно работеле.
Женски центар Бисера со голема свеченост синоќа го прослави 20 годишниот јубилеј. Председателот на клубот Нада Мартиновска ги сподели бројните успеси кои ги постигнале од 1995 година па наваму. Како женска организација, Бисера работи на подигнување на статусот на жената, на постигнување рамноправност со крајна цел жената да може да се избори секаде каде што е вклучена во општествениот живот како би дала свој придонес за жените и за граѓаните воопшто. Особено работиме на политичкото јакнење на жената бидејќи сметаме дека само така преку политиката, таа може да се вклучи во политичките партии, од каде може да биде и ставена на листи и да биде предложена за дали во локалната власт во Советите или на ниво на Република Македонија во парламентот. Инаку жените би им порачала да не седат дома, да излегуваат, да се дружат и да се вклучуваат обштествено, бидејќи тоа и покрај тоа што се вработени, ќе ги исполни и ќе им даде сила за понатака. Мартиновска објаснува дека соработуваат со многу институции во градот, со локалната власт, бизнис секторот, невладините организации, медиумите, ОПСЕ, но како најдобра соработка која во моментов ја остваруваат е меѓународната со три нивни збратимени организации од Албанија, Црна Гора и Бугарија. Председателот Мартиновска ги издвои како повисоки достигнувања двете Климентови повелби кои локалната самоуправа ги доделува за успешна работа и за подем на општината Охрид. Женски центар Бисера ја искажа својата благодарност до сите оние кои стоеле зад нив низ годините активна работа, а председателот на клубот искажа посебна благодарност до членките на клубот кои неуморно работеле. Бисера ги запознавме пред 18 години. Многу ни се допаѓа начинот како организираат настани за собирање средства, како и активности за добротворни цели како нивната тортијада. Со желби за многу успеси во иднина на патот кон родовата еднаквост и успех во исполнувањето на зацртаните цели, членките од збратимената невладина организација УНЕ ГРУАЈА, јас жена од Поградец, им го честитаа јубилеот на Бисера. Да се врати ракометот на ракометната карта каде што вистински припаѓа е главната цел на новата управа на ракометниот клуб Струга. Прв чекор кон остварување на оваа амбиција е донацијата од Пакомак, која вчера им беше врачена на сите членови на клубот. Целта на спонзорот е ракометниот клуб Струга во иднина да не биде само расадник за кадри, што натаму одат во други клубови, туку самиот клуб да стане репрезентативен на македонската ракометна сцена. Новото раководство пак најави амбициозен план за подобрување на условите на практикување на овој спорт, како и стремеж за високи успеси во иднина. Ракометниот клуб Струга има нова управа чија што цел е да го сопрат паѓањето на интересот за ракомет во Струга, да обезбедат подобри услови за негово практикување како во иднина би го зазеле високото место на ракометната карта. Председателот на клубот Саша Србиновски најави нови селекции за оваа година како би го омасовиле ракометот во Струга и би придонеле кон развојот на овој спорт како во градот така и низ целата држава. Тој додаде дека со оглед на големата заинтересираност за спорт во Струга сите имаме задача да се потрудиме да ги подигнеме условите за спортување на едно драстично повисоко ниво. За воиднина секако имаме неколку акции во план, како што се изградба на нов терен кај ракометното игралиште со сите инфраструктурни потреби за нив, со соблекувални, со туш кабини, останати простори кои се дел од ракометниот спорт. Компанијата Пакомак со донација од комплет тренерки за секој член од клубот прва го помогна исполнувањето на амбициозниот план на новата управа на РК Струга. Директорот на компанијата Филип Ивановски изјави дека ова е само прв мал чекор кој би помогнал РК Струга во иднина да не биде само расадник за кадри што натаму одат во други клубови, туку самиот клуб да стане репрезентативен на македонската ракометна сцена зашто ние како Македонија веќе сме значајна ракометна сила во Европа. Тој додаде дека за сите овие планови секако е потребно време, но од компанијата силно веруваат дека со новото раководство на клубот ќе успеат да ги исполнат. Сакаме на општината да ја вратиме преку помош во делот на подигање на свеста или како сакате кажете на спортската култура во делот на ракометот и за оваа година Пакомак во своите планови има зацртано да го помогне на ракометниот клуб Струга. Максимално што може. Членовите на клубот изјавуваат дека ова е прва донација на опрема која ја добиле после долги години. Ракометниот клуб Струга е релативно млад клуб со членови на возраст помеѓу 14 и 21 година. Тренерот Наум Танески најави амбиции за рангирање на средина на табелата во втора лига, а натаму и пласман во Суперлига. До година здравје да пробаме да влеземе во Суперлига. Да се уиграат дечките па да пробаме да сме втори или први евентуално до година. Јас тренирам околу 3 години во клубов и им препорачувам од сега па надака сите што сакаат што да се заинтересирани, слободно да дојдат
има и млади, помлади категории. Клубот почнува со некои реформи, што ќе биде добро за градот како ракометен град. Македонија е високо рангирана ракометна сила и вакви акции треба да бидат пример за сите засегнати страни како би се подигнала свеста за спортската култура во нашите градови и тоа не само за ракомет. Не е возможно да се постигне војна надмоќ над Русија, изјавил рускиот председател Владимир Путин. Нашите војници се подготвени да действуваат одлучно и храбро, кажал првиот човек на Русија на свечениот концерт по повод 23 февруари, денот на бранителот на татковината. Путин истакнал дека до 2020 година руската војска треба да добие до 100 бојни бродови, до 600 нови и 400 модернизирани авиони, околу 1000 хеликоптери, како и значителен број на оклопна техника од најнова генерација. Рускиот председател Владимир Путин на свечениот концерт по повод 23 февруари, денот на бранителот на татковината, изјавил за невозможноста да се постигне воена надмоќ над Русија, пренесува Интерфакс. Никој не треба да има илузии дека е можно да се постигне воена надмоќ над Русија, да се изврши било каков притисок врз неа на таквите авантури, ние секогаш ќе имаме адекватен одговор. Нашите војници и офицери докажаа дека се подготвени да действуваат одлучно, непречено, професионално и храбро, како што и прилега на прекалена борбено способна модерна армија, која се грижи за своите традиции и војничката должност, изјавил Путин. Шефот на државата исто така истакнал дека руската армија постојано се усовршува, одговара на најсовремените барања. Според зборовите на Путин, во последните години биле направени многу нешта за зголемување на ефикасноста на системот за воено раководење. Успешно се реализира програмата од големи размери за обнова на вооружувањето на армијата и флотата. Меѓу другото, и активно се усовршува системот за воздушно-вселенска одбрана и нуклеарните сили. Тоа е гаранција за глобалниот паритет, рекол шефот на државата, додавајќи дека Русија ќе продолжи да прави се што е можно во оружените сили да го зголемуваат својот потенцијал. Ќе потенцирам, под секакви околности плановите за војна изградба ќе бидат исполнети, без сомнение, изјавил Путин. Председателот уверува дека државата ќе продолжи да создава за граѓаните пристојни услови за вршење на службата, а ова се однесува на обезбедување постојано службено живеалиште, развој на системот за здравствено и социјално осигурување и изградба на современи воени населби. До 2020 година руската војска треба да добие до 100 бојни бродови, до 600 нови и 400 модернизирани авиони, околу 1000 хеликоптери, како и значителен број на оклопна техника од најнова генерација. Унијата на млади сили на ВМРО-ДПМН од Охрид, на сите почитувачи и љубители на театарот и добрата театарска представа, ги кани на представата Македонска крвава свадба, што ќе се игра вечерва во Центарот за култура Григор Прличев со почеток во 19 часот. Представата ја подготвија и ќе игра членовите на Унијата на млади сили. Влезот е слободен. По успешно спроведениот проект за правилен раст и развој на децата од 6 до 8 години, кој ги офати сите основни школи во Општина Охрид и по здобиените резултати од тестирањата на 1100 ученици, професорките по физичка култура Кате Бујаровска Ангелеска и Валентина Карагјуле продолжија со активностите, односно со одржување на часовите од корективен и спортско-рекреативен карактер. Во Охридските основни училишта на почетокот на учебната година започна и пилот проектот за правилен раст и развој на децата од 6 до 8 години. Со поддршка на локалната самоуправа и бирото за развој на образованието, а во согласност со родителите и директорите на основните училишта, беа спроведени мерења на 1100 ученици од прво до трето одделение со цел да се утврди нивното правилно држење на телото. Истражувањето беше спроведено од страна на стручен истражувачки тим, составен од две професорки по физичка култура, Кате Бујаровска Ангелеска и Валентина Карагјуле и Александар Гаджовски од Организационно-техничка и компјутерска поддршка. Професорката Кате Бујаровска Ангелеска информираше дека истражувањето се спроведувало по методата на Наполеоне Волански, каде биле земени во предвид 8 параметри, кои што кажуваат какво држење има едно дете. Околу 80% кај дечињата постои неправилно држење на телото во однос на кифотично лошо држење на телото. Значи тука сакам да направам разлика, да не се паничат родителите без потреба. Една ситуација е кифоза, друга ситуација е кифотично лошо држење. Друг проблем беше сколиотичното лошо држење и трет поголем проблем, значи кај поголем процент кај дечињата кој што го сретнавме беше ран или малце напреден стадиум на рамни стапала. С
Според добиените резултати, произлезе потреба да се започне со изведување на часови, кои што имаат спортско-рекреативен карактер, а ќе се стави акцент на превентива и корективна гимнастика кај оние дечи на кај што е потребно, додаде Ангелеска. Она што е потребно е тие деца да практикуваат редовна физичка активност. Со таквиот тип на вежби кои што ние ќе ги понудиме, почнувајќи од денеска нови промотивен час, веруваме дека голем дел од деформитетите ќе се спречат, а оние кои што се веќе во некаква почетна фаза и целосно ќе исчезнат. Часовите по корективна гимнастика се убав пример, кој треба да го следат сите родители и деца. Ова е единствениот начин правилно да расте и да се развива детското тело, со оглед на тоа што по новите генерации постојано се пред компјутери. Синоќа се одиграа 13 надпревари од најелитното кошаркарско надпреварување NBA лигата. Golden State Warriors продолжија со успешните настапи и синоќа им се придружија на уште 7 домашни екипи кои славеа пред своја публика, додека Атланта по поразот од Торонто влезе во друштвото на 5 екипи кои загубија пред своите навивачи. Атланта и Торонто синоќа го одиграа дербито на истокот. Јастребите потфрлија на надпреварот и не успеа да запишат првата победа пред својата публика после All-Star викендот. Торонто со победата од 80-105 уште еднаш докажа дека е тим со високи амбиции и цели кон највисок пласман сезонава. За победата на Торонто најзаслужни се Луис Вилјамс, кој влезе од клупата и одбранбениот играч од стартната петорка Демар Дерозан. Вилјамс постигна највисоки на надпреварот 26 поени, на кој додаде 4 скока и 2 асистенции, додека Дерозан реализираше 21 поен, 8 дефанзивни скока и 1 асистенција. Кај Атланта, македонскиот интернационалец Перо Антич на паркетот помина нешто повеќе од 9 минути, а за тоа време постигна скромни 5 поени и 2 скока. Најефикасни кај астребите со по 11 постигнати поени беа Джеф Тик, Кајл Корвер и Пол Милсап. Golden State Warriors со синокешниот триумф над Сан Антонио од 110-99 стигнаа до 42-та победа сезонава. Војните на полувреме заминаа со 7 поени во позитива, а победата ја најавија во третата четвртина, која ја добија со 27-13. До крајот Спарси успеа само да го ублажат поразот, постигнувајќи 31 поен во последната четвртина. Најефикасен кај војните, а воено и на надпреварот беше Стефан Кари со 25 постигнати поени, 4 скока и 11 асистенции, додека Клей Томпсон реализираше 20 поени, 3 скока и 3 асистенции. Во поразениот тим со по 12 постигнати поени се истакнаа Кави Леонард и Арон Бейнс, додека Борис Диал реализираше 11 поени, 5 скока и 1 асистенција. На останатите 11 надпревари се постигнаа следниве резултати. Орландо, Нью Орлеанс 95-84, Филаделфија, Индиана 95-106, Детроит, Чикаго 191, Нью Йорк, Мајами 87-111, Минесота, Феникс 111-109, Вашингтон, Кливленд 89-127, Далас, Хјустон 111-100, Милвоки, Денвер 89-81, Јута Джез, Портланд 92-76, Сакраменто, Бостон 109-101 и Лос Анджелес, Лейкерс, Бруклин 105-114. Во недела нашето подрачје ќе потпадне под влијание на влажен бран од Медитеранот и времето ќе биде облачно со врнежи од дожд. На повисоките места кон крајот на денот и во ноќта, кон понеделник, врнежите од дожд ќе поминат во снег, а на планините од снег. Побилни врнежи ќе бидат во западните и јужните делови, каде локално се очекува да наврнат над 20 литри на метар квадратен воден талог, а на планините снежната покривка ќе се зголеми. Ќе дува умерен повремено засилен ветер од југоисточен правец. Во понеделник во текот на денот, врнежите постепено ќе престануваат и во наредните денови ќе продолжи период на променливо облачно време со повремени врнежи од дожд, а на планините од снег. Во дневникот на УДВА следува метео.
Почитувани, на телевизија О2 гледавте Дневник. Останете со програмата на телевизија О2. Пријатно попладне.